Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот во соработка со сообраќајната служба при полициската станица во Кочани денеска организираше акција под мотото „Вози одговорно, ова лето безбедноста нека ти биде на прво место“. При тоа на учесниците во сообраќајот и пешаци им се делеа флаери и заштитни маски од ковид-19. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи продолжуваат со сообраќајно-едукативни активности со цел едукација и подигање на свеста кај учесниците во сообраќајот за одговорно учество во сообраќајот. Фактите покажуваат дека факторот човек и понатаму останува доминантна причина за предизвикување на сообраќајни незгоди со фатални последици. Токму затоа наша цел е континуирана едукација, континуирано потсетување на учесниците во сообраќајот за тоа какви се последиците од неодговорното учество во сообраќајот. За жал, изминатата година на ниво на држава 132 лица го загубија животот во сообраќајни незгоди, а околу 6000 лица се повредени. Оваа година, статистичките податоци покажуваат дека за првите шест месеци имаме значително намалување на бројот на загинати и повредени лица во сообраќајни незгоди, меѓутоа сепак, со оглед на тоа дека станува збор за човечко здравје, дека станува збор за човечки животи, не можеме да кажеме дека одредена бројка е задоволителна. Наша цел е што помалку загинати и повредени лица во сообраќајни незгоди. Денешната активност е дел од летна кампања која се реализира на ниво на цела држава, каде што беа посетени повеќе од 20 градови, а денес сме овде токму во Кочани со цел да испратиме порака до граѓаните на Кочани да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и да бидат одговорни учесници во сообраќајот. За таа цел денес се делат едукативни материјали, флаери, на тема штетни последици од управување на моторно возило под дејствие на алкохол и секако флаери на тема подигање на свеста за последиците од неодговорното учество во сообраќајот. Покрај тоа делиме заштитни маски брендирани со логото „Вози одговорно“, се со цел во исто време пак да дејствуваме за заштита на животот и здравјето на граѓаните. Апелот, пораката која што денес сакаме да ја упатиме до сите граѓани: чувајте се, затоа што се работи пред се за вашиот живот и за вашето здравје, а понатаму за животот и здравјето на вашите најблиски и на сите останати учесници во сообраќајот. Интересно е да се истакне дека голем број од возачите и другите патници не го користеа појасот во возилата и заштитни маски, за што беа предупредени и советувани колку е тоа значајно за нивното здравје и за безбедноста во сообраќајот.